Еден обид за јадење. Првата претстава во продукција на Центарот за аудиовизуелни уметности „Креативити“ помина одлично, салата полна, како и срцата на младите актери. Сите, на возраст од 10 до 14 години, го одработија својот дел од работата како вистински професионалци и по претставата не ги криеа своите емоции. Знаете, ние ова дело го чекавме веќе две години и затоа сега се чувствувам посебно, бидејќи успеавме да направиме претстава. Ова е, како да кажам, ова е резултат на целата работа. Се надевам дека му се допадна на сите. Значи, чувството е прекрасно, ова ми е прва претстава. Значи, со оглед на тоа дека имам голема љубов кон актерството, многу е важна за мене. Се подготвувавме околу два месеци, на пробите беше и весело, имаше и некои потешки проби. Последните проби ни беа тука на сцената. Тие сметам дека беа најважни за успехот што го направивме. Од „Креативити“ задоволни од тоа како ја прикажаа претставата „Кој е крив“, нивните најмлади членови истакнаа дека ова е прв проект наменет од најмладите за најмладите. Ова е прв и успешен обид на нашето драмско студио да се направи една ваква театарска претстава, која што на еден едноставен хумористичен начин ќе биде разбирлива за публиката, не само за младите, кои што се целна група за оваа претстава, и за повозрасните можат слободно да дојдат, барем малку ќе им се разубави денот кога ќе ја погледнат оваа претстава. Јас сум многу задоволен од дечките затоа што работеа макотрпно два месеци, направија еден проект со кој што сигурен сум дека во наредниот период ќе се гордеат. Најпрвин да кажам дека сме многу горди затоа што „Креативити“ е единственото драмско студио што работи со деца. Значи, аматерски, но сепак работиме веќе две години. И ова е најголемото дело за кое што се спремавме. Верувам дека публиката беше задоволна, ние како екипа сме задоволни од тоа што го сработија децата заедно со нас. Затоа што детска претстава од ваков тип во нашиот град се нема случено да ја глумат деца, актери, актерите да бидат деца. Значи, секогаш детските претстави се во улоги на возрасни актери, а најлесно и најдобро може да се пренеси пораката од една претстава од деца за деца, од најмладите за најмладите. Тоа беше нашата замисла да го спроведиме тоа. Ја работевме два месеци интензивно, затоа што „Креативити“ држи часови три пати неделно. Последниот месец беше напорно, но сите сме задоволни, дечките го направија своето, најдобро се покажаа премиерно пред своите, уште повеќе еуфорија, но супер. После премиерната претстава, тие своето прво дело ќе го репризираат уште неколку пати, за да може да го погледне повеќе публика, и се надеваат дека ќе успеат истата да ја прикажат на аматерскиот драмски фестивал во Кочани. Поради вознемирување на јавноста и ширење невистини. Ама